Градежниот институт од Скопје е избран за извршување на истражните геотехнички испитувања и изработка на основниот проект за мини браната кај Арамиска чешма на локалитетот Пониква на Осоговските планини, вредни 2,2 милиони денари, кои ги обезбедува општина Кочани. Работата треба да биде завршена во рок од 7 месеци, по што би следувала постапката за изградба на акумулацијата. Браната ќе биде повеќенаменска, при што примарно ќе биде обезбедување вода за постоечките и новите викендички, за туристичките капацитети, како и за поила за ситниот и крупен добиток во летниот период кој тука се напасува. Освен тоа, преку зима во услови на намалени количини снег, браната ќе обезбедува вода за работа на топовите за вештачки снег, заради подобро искористување на ски патеките. Преградното тело на акумулацијата ќе изнесува 19,5 метри, а максималниот капацитет 52.000 кубни метри вода. За да се обезбеди континуирано полнење на акумулацијата, ќе се изградат два дополнителни доводи од извор за вода во должина од 1300 и 660 метри. Самото езерце, освен што ќе претставува атракција на Пониква, ќе ја збогати вкупната понуда во зимски услови, во одредени периоди ќе може да се користи и како лизгалиште.